Почитувани мои сограѓани, драги мои жители на Неготино и сите населени места во општина Неготино. На почеток сме на една нова предизборна кампања за избор на градоначалник и совет на општина Неготино. Би сакал да ви се обратам јас лично, Златко Пенков, како кандидат за градоначалник на општина Неготино од Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, како и од име на кандидатите за советници во Советот на општина Неготино, предводени од носителот на советничката листа на Коалицијата за подобра Македонија на чело со ВМРО-ДПМНЕ, а тоа е господинот Петре Манчев. На самиот почеток на кампањата посакувам фер и позитивна кампања во која што сите кандидати за градоначалник и советници од сите политички партии ќе се натпреваруваме со понудени проекти и решенија во насока на подобрување на животот на граѓаните во општина Неготино за едно подобро утре за сите нас. Не за говор на омраза, не за напади и меѓусебни обвинувања. За мене како кандидат за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ водечка мисла ми е општината пред се, граѓаните пред се, работата пред се, резултати пред се, Неготино пред се. Сакам да придонесам заедно со мојот тим да го направиме Неготино уште подобро и подостоинствено место на живеење, со сите обележја на една модерна и урбана средина, каде што секој има простор да твори и да придонесува. Јас живеам во Неготино, сум се школувал во Неготино, во Неготино го оформив своето семејство, во Неготино ја започнав и ја градам мојата професионална кариера. Неготино е мојот дом, Неготино е нашиот заеднички дом, Неготино заслужува градоначалник кој домаќински се грижи за сите граѓани на Неготино. Изборот е ваш, а јас сум повеќе од сигурен дека вие, мои почитувани сограѓани, ќе го направите вистинскиот избор, впрочем, како и секогаш до сега, и на 15 октомври ќе заокружите број 13 за програма и проекти за подобро Неготино. Затоа ве повикувам утре, 27 септември, со почеток во 18 часот на градскиот плоштад во Неготино, на голем народен митинг на ВМРО-ДПМНЕ, каде што можете да слушнете повеќе за програмата и проектите понудени од наша страна. Програма и проекти за ново утро, за нова победа, победа за Македонија, победа за општина Неготино. Новата ера започнува, да живее општина Неготино, да живее Република Македонија.